Дали Македонците имаат навика да споделуваат храна или имаат навика да ја фрлаат? Повели, Гевреч. Е, пази, не знам, моето искуство е дека споделуваме. Зависи кој. Имаме, да, јас имам навика да споделувам храна. Искрено, ја би дал повеќе на куче некој да јаде на улица, него да фрлам храна со капка. Па мислам дека повеќе имаат навика да ја фрлаат, иако јас повеќе споделувам. А зошто? Зошто тоа го имаме као навика? Себичен народ. Имаме навика да подаруваме дел од нас, Добро. ама дел од нас навиката му е да ја фрлаат или едноставно за кучиња, за бездомници и слично. Опа, дали ние како Македонци имаме навика да подаруваме храна? Повели. Имаме. Повеќе подаруваме храна или повеќе фрламе храна? Повеќе ја фрламе храна. Да, зошто е тоа така? Зашто најверојатно што многу имаме. Од што многу имаме. Добро. Дали луѓето во Македонија имаат навика да споделуваат храна? Не. Немаат? Па, мислам дека. Па мислам дека имаме повеќе навика да подаруваме. Повеќе сме давале јадење, ако на нас ни остане нешто, сме давале на мачки, на кучиња. Да фрлам. Ама утре денот на гладните, можеш на куче да го дадеш, на мака. Заедно да најдеме некој. Ајде. Внимание, зборуваат граѓаните!